Нетестирањето кај пациентите кои имаат симптоми е една од најчестите причини за зголемување на бројот на позитивни случаи на коронавирус во Пијанечкиот регион. Ова го потврди директорката на Делчевскиот здравствен дом Марија Глигоровска, која вели дека освен нетестирањето, продолжуваат и растечките случаи на бронхопневмонија, кои најчесто подоцна излегуваат и позитивни на COVID-19 вирусот. Минатата недела имавме секој ден по неколку во напредната фаза бронхопневмонии, кои што останаа тука да се лекуваат, меѓутоа, поради тоа што криева пациентите и кријат, тврдам, нивните контакти се неоткриени, тоа се членови на семејство, фамилии и работните места, така да мислам дека имаме повеќе. Ги замолувам сите кои што матичниот ќе им советува да се тестираат, не е ништо страшно и да е позитивен, заради себе си ќе си прими терапија витаминска, ќе прими превентивна терапија, нема да се манифестираат симптоми, нема да го загрази семејството, нема себе си пред се да се загрози. По донесените нови ригорозни мерки за заштита од COVID-19 вирусот, граѓаните со свое мислење дека истите треба да се почитуваат. Дел од оние кои патувале во западните земји и повторно се вратиле за време на пандемијата, велат дека во тие земји, иако не се зборува многу за вирусот, генерално се почитуваат мерките за заштита. Добро е, не е лошо. Оти у другите земји многу полошо него кај нас. Не, и тука да се почитува како што треба, размакот, маски, хигиена, ќе нема проблем. Ама се тоа за нас, државата тако. Јасно. Треба поригорозни санкции да се стават на понекои, те што прават. Да. Те тоа е решение, друго нема решение. Во Делчево во последните неколку дена бројката на ново заразени се движи од еден до четири ново заболени на дневно ниво, додека заедно со Македонска Каменица, во моментот бројката на активни случаи со COVID-19 е двоцифрена.